срокот за аплицирање на годишните конкурси за културата ќе истече за 3 дена. Се уште може да се пријавува на годинешните конкурси на Министерството за култура за поддршка на проекти од национален интерес во културата за 2022 година. Учеството на конкурсот годинава за прв пат се одвива по електронски пат. Од Министерството подсетуваат дека рокот за пријавување истекува на 11. ноември четврток, точно напладне, кога апликацијата и автоматски ќе се затвори. Инаку, Министерството за култура со одлука број 8-12751/1 го продолжи рокот за поднесување пријави на годинешните конкурси за финансирање проекти од национален интерес. Рокот за електронското поднесување е продолжен за да се обезбеди подолг временски период на апликантите што имаат потреба од тоа, зашто електронското поднесување на пријавите е ново искуство и целиот процес мора да биде беспрекорно изведен. Министерството за култура од годинава за прв пат ја воведе електронската апликација. Пред распишувањето на годинешните конкурси беа одржани обуки за корисниците во центрите за култура низ државата, како и во главниот град. Од почетокот на конкурсот за техничка поддршка се отворени две телефонски линии на кои корисниците ги добиваат потребните информации, а консултации се вршат и преку електронската пошта по одделни дејности. Годинешните конкурси беа објавени на 4. октомври.